Христос. Знаш како иде лепше? Знам. Знаш како мирише? Да не може да се отвори. Никака се домаќа. Ја сам кот. Значи да ми замазиш се ово да. Мазер, не може да се тоа. Литар уљ. Ја купитав. Сај ти стан. Што? Јесмо не. Сипај тоа куме. Не може ми троши све мори, јудаве, веди за смис. Пун ти е, резервуар ти е пун у тя пун. Кој е, мене да, мен да не имало бензина, слако би е. Да, ја ќе да. Не може зубна да го отиш. Оче. Чува ти оче? У десне ту јут. Кој е то, кој е то лав, кум? Иско нуле. Ти чакай на тебе, не ме прави, нема фигенци. Четири евра и не знам како би. 4.20. Само на коментар ще му си, па вози се како спот. Да ми не измуча кова уля. Де ќе са двојне? Да ја направим, да затворим ово. Ја идем са војно. По чија онди иде, стани? Ајде! Та на пол. Чеш. Вајте ето музику. Нема музику, нема музику. Нема музику, иќе на Ютуб, попичу страјк. Навуче боље него... Снафта. Кажу ти кажа, не, то знам. Пиде. Ми, ја не би никад ише нафто сипа. Нема шанса, ако ја будем ише нафто сипа, ја би. Се ради ти скала, не? Ока, ка се сино нагло на кошицу и стакам се ова сај. Иде, сигурно 130. Sad tresi kad sam usun. Jes, tresi. Ide kod raket. Jebno, cako ne ide bolje. Testirao zvuka dvojka. Evo, ljudi, čisti iz ovog kazda, dizel može na... na jestivo ulje. Ono, slavno. Koje je bi ono ulje, rekao smo, kako kume? Biskovan. Biskovan ulje. Može i Vitalova. Ne smetam, nije... Najjeftinije... Deri i vozi. Šta ću ujutru da miriš u pridjelu cekići, majke, ili kad upalim dvojku? Ujutru kad upalim dvojku. A da ovdje, neće. Sam miriš u pjenate, još. Iđu, ne znam, ja znam, ja si... Ne sve da skoš kao znači, još miriš u prikavi se. Uče je dobro s obzirom da je na ulje. Isto ko i na naftu. Isto, to nema nikakve razlike. A benzinac na plin gubi snag. Stand ti ne može. Izlazi kumeđu piće na snag.